Проектот за гасификација Штип ќе го плати седум пати поевтино од планираното. Наместо 95.000 евра колку што беа предвидени, општината за изработка на идеен и основен проект ќе плати 12.000 евра. Тендерот за избор на фирма е веќе завршен и избран е најповолниот понудувач. За идеен и основен проект за гасификација на градот Штип за 20-километарска гасификациона мрежа. Јавната аукција е завршена со тоа што учествуваа пет компании, од кои најевтина беше компанијата Простор од Куманово, која што е подготвена и дала понуда за 700.000 денари да го гасифицира, да ја испроектира гасификацијата на градот Штип. Избраната компанија со работа на проектите започнува веднаш и има краток рок истите да ги заврши. Изведувачот се нафаќа да во рок од 3 месеци го заврши идејниот проект и дополнителни уште 3 месеци да го заврши и основниот проект за гасификација на градот Штип. Ова значи дека според најавите и според првичните проценки како што ги имавме, до крајот на годината Штип треба да има подготвена техничка документација за гасифицирање на градот Штип, со што можеме веќе почетокот на 2019 година да ја поставиме и првата цевка за гасификација на нашиот град. Доколку се оди според планираното, Штип ќе биде првиот град од регионот кој ќе го спроведе проектот на гасификација. Со неа се очекува да се намали загадувањето и воедно Штип да биде почиста и поздрава средина за живеење. Исто така, ова ќе значи и голема заштеда на енергија и сметки кои би биле помали од 40 до 70%.